Отчет за сработеното. Планирање за престојниот период. Униите на жени на ВМРО-ДПМНЕ од Тетово, Брвеница, Јагуновце и Теарце го одржаа годишното собрание. Тоа се низа на годишни собранија кои што ги прави Унијата на жени, покажувајќи што има изработено во изминатиот период. Минатата година исто така беше во Домот на културата годишното собрание на овие четири општински комитети на Унија на жени, беше одлично. Се надевам дека вечерва си имаат припремено и ќе прикажат се она што има сработено во текот на изминатава година, затоа што работеа многу, работевме сите многу и мислам дека е добро да сето тоа што го имаме сработено го покажеме на граѓаните, конкретно на овие четири општини. Колку во оваа една година, значи минатата година, речиси во истиот термин беше собранието, колку сработивте и остана ли нешто несработено што ќе треба да се префрли за следниот период? Не, во принцип во Унијата на жени нема ситуации каде што нешто не можеме да доработиме, па треба да го оставиме за следниот период. Напротив, секој месец сите акциски, значи акцискиот план што го дава и што го усвојува извршниот комитет и што го дава на претседателите и претседателствата на општинските комитети Унија на жени, значи се е изработено, дури има дополнителни активности кои што секогаш јас како претседател и извршниот комитет на Унијата на жени, значи им велиме да си дадат она што тие мислат дека треба да го дадат во секој општински комитет. Во принцип тоа се некои повеќе хуманитарни акции, затоа што, нели, сите ние кога живееме во една општина знаеме каде и колку и како можеме да помогнеме. Генерално Унијата на жени е секогаш меѓу граѓаните, секогаш тамо каде што може да помага, помага максимално, значи во сферата на социјалата, во сферата на образованието, на здравството. Јас исклучително сум задоволна од сите 74 општински комитети на Унија на жени што ги имаме во Република Македонија. Некој повеќе, некој помалку, во зависност дали е, нели, градски, дали е рурален општински комитет, колку се можностите, меѓутоа сите максимално работат и се трудат, најповеќе во оној домен каде што ние како жени можеме. Жените на ВМРО-ДПМНЕ продолжуваат со своите активности, пред се во организирањето на трибини на одредени теми и хуманитарни акции за помош на загрозени семејства.